Денеска е прва вонредна крводарителска акција во овој период, каде што имаме дарувано отприлика околу 15 крвни единици. При тоа, тука имаме и три жени. Имаме едно девојче која прв пат има дарувано, тоа мислам овдека позади. Оваа крводарителска акција трае до 3 часот и апелирам до сите граѓани кои се слободни и кои се во можност да дојдат и да даруваат крв. Исто така што сакам да напоменам за оние кои што сакаат да даруваат крв, но имаат примено вакцина, во месец јуни нема да бидат во можност да даруваат крв, затоа што потребно е по примената вакцина или ревакцина 4 недели за да може да даруваат крв. Денеска дарувам 8 пат крв и учествувам на овие крводарителски акции и им препорачувам на сите граѓани кои што се способни и кои што способно се чувствуваат исто така да станат крводарители. Така, како се информирате за крводарителските акции? Од каде да знамете? Па, обично јас го посетувам Црвен крст и тие ме информираат за настаните кои што се случуваат. Така.